Уапсени возачи од Штип, Кочани, Виница и Делчево, фатени пијани зад волан, едниот направил и сообраќајна несреќа. На 30 декември годинава во 20 часот и 56 минути полициски службеници од Одделението за внатрешни работи Кочани го лишија од слобода А.Б., 28 годишен, од селото Градовци, Кочанско. Претходно тој со патничко возило БМВ кое го управувал, учествувал во сообраќајна незгода со патничко возило Кија со штипски регистарски ознаки, управувано од М.К., 23 годишен, од селото Чифлик, Кочанско, а при превземени мерки е констатирано дека А.Б. е под дејство на алкохол, односно дека има 1,97 промили алкохол во крвта. Имено во истиот ден во 16 часот и 37 минути на експресниот пат Кочани — Штип, полициски службеници од Одделението за внатрешни работи Пробиштип го лишија од слобода и В.А., 48 годишен, од селото Трсино, Виничко. При контрола во патниот сообраќај, полициските службеници сопреле патничко возило Поло со винички регистарски ознаки, кое го управувал, и по превземени мерки било констатирано дека е под дејство на алкохол, односно дека има 3,4 промиле алкохол во крвта, пошто веднаш бил исклучен од сообраќај и задржан во полициската станица. На 30 декември исто, во 23 часот и 30 минути на булеварот Октомвриска револуција во Куманово, полициски службеници од Секторот за внатрешни работи Куманово го лишија од слобода Т.Д., 57 годишен, и Ф.Д., 60 годишен, двајцата од Штип, како и О.С., 39 годишен, од Струга. При контрола на патниот сообраќај, полициските службеници сопреле патничко возило Алфа Ромео со скопски регистарски ознаки, кое го управувал Т.Д., и по превземени мерки е констатирано дека е под дејство на алкохол, односно измерени му се 2,4 промиле алкохол во крвта. При обид да го лишат од слобода, неговите сопатници О.С., 39 годишен, од Струга, и Ф.Д., 60 годишен, од Штип, агресивно се однесувале и ги попречувале полициските службеници, пошто и тие се лишени од слобода. Но и денеска на 31 декември во 1 часот и 30 минути на улицата Кеј на Брегалница во Делчево, полициските службеници го лишија од слобода и Т.С., 36 годишен, од Делчево. При контрола во патниот сообраќај, полициските службеници сопреле патничко возило Фиат Пунто со делчевски регистарски ознаки, кое го управувал, и по превземени мерки било констатирано дека е под дејство на алкохол, односно дека има дури 2,36 промиле алкохол во крвта, пошто веднаш бил исклучен од сообраќај и задржан во полициската станица. По целосно документирање на настаните, против лицата ќе бидат поднесени пријави по член 297А од Кривичниот законик, безобзирно управување со моторно возило.